Во моментот сме во центарот на Подгорица, добре, во близина на парламентот. Од овде се вклучуваме затоа што на граничниот премин Божај, каде што црногорските власти соопштија дека на 11 месецов Никола Груевски влегол во државата, иако знаеме дека според процедурите треба да се има дозвола, но за снимање внатре во границата и сите они официјални лица, по разговор со токму со офицерите на границата, иако бевме многу подалеку од самата граница, негде на неколку метри од границата, каде што сакавме да ја имаме, нели, како снимка за тоа каде се движел Никола Груевски, поранешниот премиер, сепак не упатија дека и за тоа мораме да имаме дозвола, но не и се, екипата на еден ТВ останува во Црнагора. Ќе контактираме со црногорските власти секако во текот на утрешниот ден и секако ќе контактираме со сите оние аналитичари, експерти и новинари, бидејќи не се информации само она што доаѓа од властите во вид на сообщенија или деманти, туку при целиот овој лавиринт од неколку држави за транзитот на поранешниот премиер Никола Груевски од Македонија во Будимпешта, секако треба да се повикуваат на одговорност и сите оние кои што потфрлиле да го спречат сето тоа. Како што реков, екипата на еден ТВ се јавува од центарот на Подгорица, а овде сме, ќе се вклучуваме и утре во текот на сите оние информативни изданија на еден ТВ. Така, Чаловски, вие неуморно работите и секако известувате и нели екипата на еден ТВ во потрага по сите оние локации, односно точки, каков бил транзитот и како Груевски всушност стигнал до неговата крајна дестинација Будимпешта. Имено спомена и ти, секако ќе бараме дозвола, односно ќе барате дозвола до надлежните црногорски власти и институции за да направиме и да пренесеме и слика и тон секако и од овој граничен премин. Пред крај, за да не ве задржувам многу, дали може би нешто имаш некоја дополнителна информација во текот на вечерва што би била вредна за соопштување, иако најави дека и во текот на утрешниот ден ќе побараме одговор и од аналитичари и од надлежните институции? Генерално се сведува на барем засега, бидејќи нели истрагата е во тек и од страна на македонските власти. Барем се потврдија сите оние шпекулации за тоа како Груевски успеал од Македонија да побегне во Унгарија. Се одстранија неколку шпекулации во текот на денешниот ден, ете ги видовме само реакциите од македонските власти. Се она што ќе биде ново, што ќе се појавува во медиумскиот простор во Црнагора, секако ќе биде споделено и преку програмата на Еден ТВ Јана. Во ред, Чаловски, ти благодарам секако за ова линковско вклучување и извештајот.